имавме ракомет на почетокот на нашата програма Спортски журнал, кој е до 13 часот, како и секој понеделник, а ќе одиме и со други актуелности од останатите спортови. Пред се имаме разговор тука прво со нашата гостинка Ирина Јовановска од Стрелечкиот клуб Херој Прилеп. Добар ден и добро ни дојде во студиото. Добар ден, добро ме најдов и ви благодарам за поканата. Да, најново од стрелаштвото, од вашиот клуб и од репрезентацијата на Македонија, каде што сте членови заедно со Мартин, кој требаше и тој да дојде, меѓутоа поради негови обврски. Да. Не е тука. Најновото беше гостувањето во Сараево, во Босна и Херцеговина, на тој силен меѓународен 6 априлски турнир, 10 држави, над 100-120 учесници, значи квалитетот беше собран. Па кои се твоите впечатоци? Моите впечатоци, значи имаме одено на превари, каде што учествувале така голем број на држави. Но ова некако беше посебен за мене, бидејќи прв пат се надпреварував лично јас како екипа, каде што во женска конкуренција првата екипа, бидејќи бевме две женски екипи, нашата екипа во која бевме јас, Магдалена Ристеска и Анастасија Мојсовска, го освоивме четвртото место, односно петтото место, се извинувам, со солиден резултат, каде што сите си ги подобривме нашите лични рекорди и воедно тогаш Анастасија Мојсовска на тој ден, во саботата, првиот ден каде што се надпреварувавме, го направи новиот државен рекорд на Република Македонија. А исто така во машка конкуренција, каде што учествува Мартин Ангелески од Прилеп, Бојан од Охрид и Никола од Скопје го освоија второто место во машка конкуренција како екипа. Исто така, другата женска екипа во која што беа Лилијан од Кавадарци, Лина и исто така од Кавадарци, и Јована од Охрид, там тие го освоја деветтото место како екипно. Исто така, првиот ден се надпреварувавме како поединечно, имаше на табелата, но и како екипно, а вториот ден сите се надпреварувавме како поединечно. И како што кажавте, имаше 11 држави, вклучувајќи ја и нашата. Имаше надпреварувачи од Босна и Херцеговина, од Србија, од Црна Гора, Македонија, од Франција, Италија, исто така имаше и од Чешка, имаше и од Унгарија и од Шведска. Значи, на силна конкуренција, лично, дали можеш нешто повеќе или го остави планот за настап на Сараево? Од првиот ден сум прилично задоволна, бидејќи го подобрив својот личен рекорд, како што напоменав. За подобро, секогаш може подобро, тоа се знае, но сепак оние тренинзи кои што ги остварував овде во Прилеп, а исто така и на државното првенство кое го имавме предходната недела пред тој надпревар, ми беа блиску резултатите и прилично сум задоволна. Искрено. Тоа кажи ми и резултатот кој го постигна? Таму го постигнав резултат од 611, а на државното место постигнав резултат од 615. Значи, сепак, 4 круга помалце се. Да, сепак вам во Сараево може би ми влијаеше и она, да кажам, еуфорија, позитивна трема која што имав таму. Но сепак, како што кажам, секогаш може по-добро. Од првичниот, од првиот ден од резултатите, скоро сите сме задоволни. И скоро сите, како што кажав, си ги подобривме своите лични резултати. Значи, има разлика помеѓу, например, во Битола, кој е државно првенство, значи, во конкуренција која е многу позната, вие и се дружите, најверојатно, со стрелците од останатите ви градови. Да. Разлика со оној надпревар во Сараево, каде што се собрани сите најквалитетни од овој регион, па и пошироко спомнати предмалку и Италија и други држави, подалечни, да. Франција. Значи, разликата е тука што амбиентот е поинаков, конкуренцијата и влијае на тоа резултатот да не биде оној од државно првенство. Да, сепак треба да се поработи тука и на искуство. Значи, психологија е во прашање. Да, најголемиот дел е психологијата во прашање, како кондиција која што треба да се издржи на надпреварот. Скоро сите стрелци сме тука како спремни сме физички за да го издржиме надпреварот, но сепак психата кај нас најмногу влијае. Лично кај мене, јас сум задоволна од надпреварот, бидејќи имав можност да ги гледам оние поискусни стрелци,
и да можам нешто сепак и со гледање да научам од нив како пристапуваат кон надпреварот, како се спремаат пред надпреварот и како му тече текот на надпреварот. Исто така треба да се напомене дека немаше како конкуренција. Дали имаш време кога и самата се надпреваруваш, се подготвуваш за да погодиш некад, дали имаш време и да погледнеш лево десно како другите се однесуваат? Имаш време, ама тоа не се препорачува искрено. Мислам, секој си прави тоа што сака на надпреварот, си го води надпреварот како што сака, но треба да бидеме максимално сконцентрирани за она ние што го работиме, а не тоа што прават останатите околу тебе. Тоа дали... прави муабет додека ние пукаме, например, додека е нашето време за да ги испукаме тие 60-тија булион меч, а додека пукаат другите, например, додека има друга серија, например, ти можеш да застанеш да ги гледаш останатите стрелци како пукаат. Чи тогаш е вниманието сватено кон другите? Да. Не се препорачува нормално да го вртиш вниманието додека пукаш. Бидејќи ти го взема своето внимание, не можеш да посветиш максимално внимание но на ти што го работиш. Дали е битно кога пукаш, кои се до тебе соседни стрелци? Од десно или од лево? На овој надпревар лично, повеќето бевме наместени како од иста држава. Не ни представуваше многу проблем кој стои пред нас или зад нас, но сепак како што кажа, обично се мене лично не ми менува и не треба да гледаме на пример тој пред нас или зад нас како го води надпреварот, затоа што тоа не е битно. Треба да имаме една бариера буквално меѓу нас и да си гледаме само за нас, не е битно. Треба да се чувствуваме како сами да бидеме. Ова го поставам како прашање, бидејќи некогаш се зборува дека некои стрелци бараат или сакаат да имаат среќа да бидат со некој од најдобрите стрелци по крај нив. Тоа може на некого, например, може да му дава и мотивација од една страна. Мотивацијата е може од една страна да му дава со него. Може да му дава од една страна мотивација, но сепак може да доведе да дојде до послеп резултат, бидејќи тоа влијае на психата, како што кажав, го гледаш тој пред тебе, аха, сега тој пука подобро од мене, па ќе гледам јас да го стасам него и наместо да размислувам да го испукам нештото како што треба и да извадам најдобро што можам, гледам например тој пред мене како пука и не обрнувам внимание доволно на тоа јас што го работам. И може да дојде до негативен ефект. Евака, од гледањето на другиве конкурентски репрезентации и поединци, што ќе извоиш тука, кој ти остави впечаток? Впечаток ми остави искрено... Дали ја може од Италија, од Франција, ми остави или сите, од Балканов? Бидејќи има што да се научи, видовме таму од најмала возраст до најстара возраст, бидејќи не бевме поделени по конкуренција, односно беше како апсолутна женски, апсолутна машки. Би издвоила тоа што кога ги гледав овие постарите стрелци, да речам, односно стрелци што имаат поголемо искуство, онив може да се забележи дека немаат апсолутно, не искажуваат никакви емоции, бидејќи има, може да се забележи ке некои останати стрелци кога ќе погодат некој лош погодок, па може да му излезе излив на некоја емоција, нервоза, а од тоа нема потреба, затоа што само се деконцентрираш себе си и останатите околу тебе. И тоа ми остави впечаток колку не е битно кој погодок е или како имаат испукано, едноставно ја имаат таа емоционална бариера која што си ја задржуваат за во себе и не ги покажуваат емоциите надвор. А тоа, за тоа сите се стремиме. Да кажеме, што е слаб погодок за еден стрелец, бидејќи овие што се лаици, обично мислат дека осумка, ако погоди и е добар резултат, добар погодок, па има аплаузи. Меѓутоа слушам дека не е баш така, десетката е таа што е потребна. Тоа што зависи, се смета за слаб? Тоа зависи различно кај секој стрелец. Например, зависи стрелец од колку е спремен. За еден стрелец може да представува, например, 8-ка слаб погодок, за друг стрелец може да представува 9-ка слаб погодок. Ама ако правиме муабет во глобала како еден професионален стрелец, секој погодок што е под 10, го сметаат за слаб погодок, нормално. И сите се стремат да ги имаат оние внатрешни центри. Односно, од 10-2 нагоре, 10-3, 10-4, сите се стремат за такви центри. Вано, кога гајаше ти, како ти беше серијата, како одеа тие погодоци? Серијите имав доста јаки центри, што доведоа првиот ден да го извадам тој резултат, односно, децималите се оние кои што некогаш можат да ти помогнат многу.
Некогаш, например, може да се случи да имаш ти центри, но центрите сепак да не се внатрешни, односно да се 10-0, 10-1, што не ти што не дај, мислам, резултатот нема да биде тој што ти очекуваш да биде, бидејќи се слаби центрите и децималите ќе дојдат помалку. На тој надпревар првиот ден имав многу јаки центри, како што кажав, и тоа доведе до поголем број на резултатот, односно во децимали, ако го пресметувам. Какви беа условите за надпревар таму во зборба со нашите услови во Македонија? Стрелиштето Зетра? Да, стрелиштето беше големо. Имаше доста услови, беше погодно и за да можат и луѓе да гледаат, за да не се створи една гужва или да дојде до деконцентрација. Значи, има место за публика? Да, точно, има место за публика. Кај да нема такво место определено, еве, например, во Прилепското стрелиште, да сака некој да присуствува љубител на спортот? Се ствара една гужва, се ствара една гужва, да. Вам го немавме тој проблем, иако имаше многу стрелци. Сите гледаа некако да се направат место за себе, а да гледаат да не му сметат на останатите стрелци. Сепак беше големо стрелиштето, како што кажав. Исто така имаше представено на прожектор да можат да се гледаат резултатите, па да не би представувало проблем да застануваат публика пред стрелците и да го гледаат секој стрелец поединечно. Едноставно можат да се гледаат директно на екранот таму и да следат тој стрелец, например, кој што сакаат да следат. А што се случува помеѓу два надпревари ваши? Дали се одмарате, како се одмарате, дали имате совети и контакт со селекторот, например? Селекторот, односно, тоа е... Како поминува тој период? Периодот помеѓу два надпревари, тоа е во зависност од тоа како сме се спремале, например, за еден надпревар. Доколку сме имале поинтензивни тренинзи, бидејќи кога ќе дојде така некој поголем надпревар, знаеме да правиме тренинзи и секој дневно. Па, например, кога ќе дојде период помеѓу еден и друг надпревар, зависи колкав е периодот помеѓу првиот и вториот надпревар, ако е, например, една недела разлика, гледаме да не правиме воопшто пауза, туку си продолжуваме едноставно со тренинзите, како што ни течеле претходно. А, например, ако имаме поголем период на пауза помеѓу првиот и вториот надпревар, тогаш гледаме да направиме некој ден пауза, за да ги средиме мислите, да размислиме исто така за надпреварот, како ни течел надпреварот, па потоа да се вратиме со чиста глава стрелиште и да можеме да продолжиме понатаму. Не, посебно мислам за престојот во Сараево, што се случуваше помеѓу оние... Помеѓу првиот и вториот ден? Првиот и вториот ден. Аха, добро, јасно. Помеѓу така кога имаме надпревари што се случуваат во два дена, обично ние тренуваме еден ден пред да биде надпреварот, па да имаме вечерта време да се одмориме и, како што кажав, со бистра глава да настапуваме наредниот ден. Одма после надпреварот гледаме да се вратиме таму каде што престојуваме, за да можеме да бидеме одморени за наредниот ден. Да. Дали е возможна интервенција на тренерот, селекторот во овој случај, Трајче Тамески, во текот на надпреварот да даде некакво совет? Советите не се дозволен таму да зборуваш лично со тренерот, додека си, например, на линијата каде што пукаш, но затоа стрелците имаат можност, доколку сакаат нешто да се консултираат со тренерот или да направат некаква пауза, имаат можност да излезат од линијата каде што пукаат, да направат една пауза, да се консултираат со тренерот тоа што му треба, па потоа да се вратат на линијата. А, например, конкретно да би дошол, например, тренерот и да ти кажи тоа и тоа направи, не е дозволено. Добро. Што мислиш за овие што беа најдобри таму на надпреварите во Сараево? Гледам дека и домашните стрелци освоија први места во некои категории. Барем така беше објавено од една страна, од Босна и Херцеговина. И видов некои од Црна Гора добри стрелци. Што мислиш за нив? За нив, финалето како финале, вториот ден не успеавме да го гледаме, бидејќи мораше да тргнеме за Македонија, затоа што е долг патот и сепак треба многу време за да се помине. Но сепак во квалификациите, како што кажав, имаше многу конкуренција и беше убаво да се гледа како сите го даваат најдоброто од себе што можат да го дадат и да се научи нешто од нив. И мислам дека беа многу добри резултатите, и ако беа на домашен терен, сепак го извадува тоа што го знаат најдобро. Има ли некаква разлика во опремата, во оружјето наше и во споредба со овие конкуренцијава што беше присутна во Сараево? Да, има, можам да кажам дека има. Како сојме тука на тој план? Да. За пушките не можеме ништо да кажеме, бидејќи со пушките сме сите горе-долу тука. Значи, истите пушки ги имаме, но сепак за оделот, односно значи, не заостануваме во...
Да, во пушките, да, тука сме сите, но во поглед на опремата ги користиме, мислам, од различен производител, како прво, како второ, веќе тие имаат набавено и се надпреваруваат подолго време со она професионална опрема, која што сега се стреми ми ние полека, но сигурно да ја набавуваме истата. Со помош на... Та, не е ефтина. Не е ефтина, дефинитивно. Меѓутоа, еве, се бори клубот и вие како поединци и вашите семејства сигурно тука инволвирани, па некако сите заедно се обидувате да го следите. Да овозможиме за сите да има, и односно кога ќе појдеме таму на терен, тогаш да можеме да се мериме исто со останатите. Твојата пушка, например, колку е стара? Мојата пушка е 4 години, ја купив пред 4 години. Тоа е стара или нова, се смета? Прилично нова, да. Бидејќи првата година не ја користев воопшто. Фактички, значи, тој на искористувањето? Фактички првата година и пол скоро. Колку пати употребен? Да, година и пол скоро, еве, воопшто не ни ја користев незе. Потоа се префрлив на таа меѓународна програма, па можам да кажам дека, еве, веќе 3 години негде ја користам активно таа пушка. Е, сега, за Сарајево кажав, не доста работи, но важен беше на преворот и оној што предходеше на Сарајево, тоа беше Државното правенство. Во Битола, таму, гледам шампионска титула со воздушна пушка, шампионска титула во Македонија, херој, прилеп шампион. Да. Што ќе ни кажеш, на каков начин дојде до титулава со воздушна пушка? Дали се очекуваше? Искрено да, бидејќи работевме напорно на тренинзите и очекувавме еден ваков резултат, да можеме да се пласираме на првото место како клуб. Во поединечно јас го освоив второто место со 615 кругови, односно тоа е мој најдобар личен рекорд до сега. Потоа на првото место во машка конкуренција беше Мартин Ангелески. И исто така, како што кажав, како клуб се пласиравме на првото место, односно како една целина, не машки женски, туку како една целина го освоивме првото место. Во дисциплината воздушна пушка? Да, за пушка правиме муабет. И исто така, првото место во женска конкуренција го освои Анастасија Мојсовска, која што имаше 616,6 кругови, односно јас имав помалце од незе круг и пол скоро. Што беше пресудно тука да бидеш втора, а не прва, каде што е Анастасија Мојсовска, таа охриѓанка настапува за Скопје, да. Стрелец. Да, точно. Тука беше пресудно една моја грешка. Во текот на надпреварот го имав тоа прво место, но со една моја грешка паднав на второто место, но сепак, како што се кажува, од грешките се учи повеќе. И мислам дека од една страна е добро што се случи тоа, бидејќи знам каде сум сгрешила и знам каде во иднина можам да го поправам тоа. Колку е добро вие две да бидете конкурентки, да се надпреварувате меѓу себе, а истовремено сте и заедно во оваа репрезентација македонска? Таа е стрелец со поголемо искуство. И ние не се гледаме меѓу себе како ривалки, односно можеме да направиме, да разговараме меѓу себе за оно искуство кое што го има до сегашно таа, па да си помагаме меѓу себе со помош на тие разговори. И на овој надпревар ми беше баш мило што имав можност да можам да се надпреварувам со незе, односно да бидам и во конкуренција со незе, но и да стекнам поголемо искуство, односно да пробувам и да ја стасам и незе на еден начин. Инаку таа каква пушка има, каква опрема во според со твоја? Во пушките, како што кажав, сите и во Македонија, и кога ќе излеземе надвор од Македонија, сите сме тука близко. Но во опремата јас треба да си донабавам дело до опремата и планирам исто така нова опрема. Таа има прилично нова опрема. Надпреваров е во Битола. Битола, не сум слушнал дека има некои врвни резултати во стрелаштвото, поголеми од Прилеп, бејќи Прилеп порано беше многу одамна, да се подсетиме, дека имаше постојано титули, да. Освојаше серија, секоја година беше шампион и немаше некој да го загрози, меѓутоа потоа се случија некои кризни времења, па еве сега, благодарение на оваа генерација, каде што си ти, пак доаѓа титулата. Зошто Битола беше одбрана да се одржи таму во Државното, а не, например, во Прилеп? Обично надпреварите, државните првенства се одржуваат во Битола, но оваа година... Стрелиштето е подобро или? Стрелиштето е на два спрата.
и овозможува повеќе стрелци да, да има. Но исто така на горниот спрат се електронски мети, каде што на сите над, надпревари што се одржуваат надвор, се работи на електронски мети. Ваму во, во Битола беа наместени тие 10 електронски мети, па подобрите стрелци, односно стрелците кои што имаат поголемо искуство, пукавме горе на вториот кат, а долу на првиот пукаа оние стрелци кои што само што започнале, например, да се, да се надпреваруваат, или кои што само, само што започнале да тренираат со овај спорт. Значи, еден елемент, електронските мети, ги спомнавме. Кај нас, што е со електронските мети во Прилеп? Во Прилеп, благодарение на Македонската федерација, имаме една електронска мета која што ни ја дадоа за да можеме да тренираме стрелците кои што излегуваме на едни такви надпревари, односно, кои што имаме поголемо искуство надпреварувачко и кои што тренираме подолго време, па да можеме да тренираме на таква мета. А колку се потребни за да се одржи и во Прилеп такво првенство како во Битола? Колку мети се потребни? Во Битола моментално се 10 мети. Кај нас, како што знаете, не е ли како целосно стрелиште ги има 20 места, но како што видовме во Битола, сосема се е доволно за сега за нашиот број на стрелци, активни стрелци кои што го имаме, 10 мети се, ја, по моја мислење, дека се е сосема доволно. Што ќе ни каже за овие другиве клубови што се конкуренција на, на Херој Прилеп? Еве, Кавадарци тука е, Рек Битола, Охрид, Велес, на оваа табела што е објавена тука во оваа конкуренција каде што Херој Прилеп е прв. 1812,5 круга Херој Прилеп. Да. Дали е тоа резултат што... Задоволувачки е... резултат, да. Што... Што го очекувавте сигурно? Прилично го очекувавме, а како второ место мислам дека беа Кавадарци. 1777,3. Разликата е голема, да, во тоа може да се забележи дека разликата е голема и затоа ни е мило. Па Рек Битола трето место. Трето место, да. Охрид четврто и Велес 1121. Доста заостанува за да останат и ве Велес. Точно тоа зависи, например, и од бројот на стрелци кои што се надпреваруваат, а и од нивната спремност. Добро, значи, добар настап во Сарајево, исто така освоена шампионска титула во Битола предходно. Сега што е следно како значен настан за стрелци? Сега следен надпревар ни е вториот куп на Македонската спортска стрелачка федерација, односно тој ќе се одржува на 7 мај. Тој ќе се одржува во Охрид, па очекуваме и таму вакви слични резултати, ако може, по можности по-добри. Се стремиме кон тоа. А колку вкупно купови ќе бидат? Три купови и плюс државното првенство што веќе се одржа. Добро. Значи, до тоа ќе имате тренизи. Точно. Колку тренизи имате во текот на една седмица? Во текот на неделата, кога ни се ближи вака еден значаен надпревар, имаме секојдневно тренизи. И која е целта на крајот да ни кажеш во врска со круговиве? Тука гледаме 615. Се стремам кон повеќе, бидејќи како што кажав, тренинзите треба да бидат појаки, за да имаме поголема самодоверба кога ќе излеземе на тој надпревар, да знаеме да го одработиме оно што сме го одработили и на тренинг. Добро, ќе ги следиме сите учества ваши на Херој Прилеп и поединечно на стрелците, учества и во државната репрезентација, бидејќи се брани честа на Македонија и во стрелаството. Ти благодарам за гостувањето во студиото, па да се видиме и во друга прилика. Ви благодарам за поканата.